Црвена касарна, изградена 1837 година, се наоѓала во местноста Шехралти, Подград, на местото викано Гокче Бунар, денеска и спортската сала. Имала капацитет од 10.000 војници, за незината градба биле потрошени 925.000 гроша. Била уништена во 1917 година, била на 3 ката и имала пречник од 180 на 180 метри. Бела касарна, изградена 1884 година, се наоѓала во местноста Миризливи ливади или Паша Капуси. Имала капацитет од 8000 војници и 1085 коњи. За нејзината градба биле потрошени 925.000 гроша. Била уништена во 1917 година, била на 2 ката и имала пречник од 180 на 180 метри. Паркот Носхетие или Единство се наоѓал на местото на денешниот градски парк во близина на млинот и железничката станица, наспроти Белата касарна. Паркот бил направен во времето на познатиот Валија Абдул Керим Паша. Местото каде бил направен паркот, претходно била мочурлива површина, неугледна за тогашното шеталиште и влез во градот, а во исто време и извор на зарази за војската и цивилното население. Во паркот се наоѓал киоск во кој се собирале офицерите во попладневните часови и во слободното време, а истиот се користел и за прослави како што било прогласувањето на новиот устав за време на Младотурската револуција. Токму за време на Младотурската револуција, паркот бил преименуван во Парк на слободата. Камениот мост во Битола беше голема знаменитост и убавина за битолчани со својот стар стил на градба и единствен таков како последен останат камен мост во градот. Со покривањето на реката Курделец, над која се наоѓал мостот во пресек со широк сокак, завршува и неговата намена, пошто се асфалтира улицата Солунска. Камен мост уште остана како синоним и топоним помеѓу битолчани, место каде како деца пуштале бродчина во реката, се бркале и жбуркале во водата, потпрени на него го направиле првиот шмек или бакнеш кон својата љубена. Ески џамија во Битола ја подигна Сингур Чауш беј во 1435 година и беше првата и најстарата џамија на Балканот. Во 1956 година беше урната со динамит од тогашните власти. Таа беше позната како Сингур Чауш џамија, па Ескин џамија и Атик или Солак џамија. Нејзината локација беше од Каршија Јавор стоковната, Пекмес пазар. Пекмес пазар се навоѓал помеѓу Саат кулата и Јени џамијата. Тој бил составен од дуќани градени во половината на 16 век од Мехмет Ефендикадија, чиј собственик и бил, заедно со Јени џамијата. Во него се продавал мед, пекмес, сладки и други благи работи. Хотелот Босна е граден во 19 и почетокот на 20 век и е дело на големиот Керим Паша. Хотелот бил познат по својот црвен салон, пердињата и килимите. Негови газди биле некои непознати луѓе од С. Маловиште, па после браќата Перо и Ташку Чомо, Никифор Јефтик и Горчу Куртовски. Босна изгорела во 1936 година во пожар. Хотелот Босна бил лоциран на самиот широк сокак, кај кружните клупи, пред Домот на културата. Стар театар, стариот народен театар во Битола беше на местото пред сегашниот Дом на културата, на плоштадот Гоце Делчев, бил срушен во 1980 година. Некогашната книжарница на Илија Иванов се наоѓаше на самиот агол, сегашна продавница за чевли или подвожњак кај Краш, како што го знаеме ние битолчани. Американска женска болница на Американскиот црвен крст функционирала за време на Првата светска војна, се наоѓала непосредно до градскиот часовник. Оваа болница располагала со 65 кревети. Свети Константин и Елена, позната и како Влашка црква, представува православен храм на влашката етничка заедница во Битола. Се наоѓа во населбата Стара болница. Црквата била изградена во 1903 година, на местото каде сега се наоѓа хотелот Епинал. Откако била срушена со цел да се изгради хотелот, во 1969 година била повторно изградена во Влашкото Маало, на местото каде се наоѓа и денес. Еврејска синагога Аврата. Илкал Дила Хавра, некогашна еврејска синагога,
една од 9 синагоги кои преживеале во Битола. Бил репрезентативен објект, кој преживувал до пред 20 години. Бил срушен при крајот на 80-тите години од 20 век. Црквата Свети Никола во Битола била срушена за да се изградат згради и паркиралиште, пошто неколку работници доживеале несреќи, а една од зградите мистериозно се рушела. Црквата Свети Никола во Битола на своите плеќи носи еден од најголемите станбени и деловни комплекси во градот, познат како Грозд. Тој бил меѓу првите храмови во градот. Во социјализмот бил срамнет до темели за на негово место да се изградат други урбани целини. Битолчани раскажуваат дека тројца работници што учествувале при рушењето починале за нецела година, а една од ламелите се рушела од ништо, додека во темелите не ставиле икона од светецот. Се раскажува дека црквичката се наоѓала на местото каде што е денес паркиралиштето на улицата Ѓуро Ѓаковиќ. Дури 40 години по рушењето беше направен параклис на 300 метри од некогашното место. Хотел Јефтик бил хотел во Битола кој што се наоѓал на улицата Рузвелтова. Овој хотел бил изграден во 1925-1926 година. Сопственикот Никифор Јефтик бил Србин од Ужице кој дошол во Битола за време на Балканските војни и се оженил со битолчанката Катина. Хотелот имал 22 соби и бил првиот хотел кој вовел струја во секоја соба. Во рамките на хотелот, во приземниот дел, работело и кино со околу 300 седишта. Киното било успех само за себе. Во него гостувале еминентни класични оркестри, камерни состави бидејќи имал голема главна сала. Ташко Тасевски, Тасич, бил некогашен рецепционер во хотел Јефтик, кој сега не е меѓу нас, но преку неговите приказни и сеќавања прераскажани на неговите внуци и роднини, меѓу кои и Денис Бајрамов, се уште живее. По неговите кажувања хотелот Јефтик бил еден од првите хотели и објекти каде тогаш вимало струја во Битола, хотел каде престојувале најбогатите гости, трговци и домаќини, еминентни и галантони господа меѓу кои и германските воени офицери. Кога дошле во Битола тие престојувале во хотелот Јефтик, каде се служело со исклучиво германски прибор и порцелан, кој во тоа време бил најдобар и најквалитетен. Семејството на Ташко се уште има примерок од нив. Неговиот син Томе, дедо на Денис, како дете доаѓал секој ден на посета кај него на работа, тогаш кога офицерите престојувале таму. За прв пат во животот од нив добил и пробал чоколадо пошто останал зачуден од вкусот кој дотогаш го немал пробано. По неколку месечен престој германските офицери си заминале од Битола, од хотелот Јефтик, се поздравиле со Ташко, на кој за неговата чесна и верна услуга како поклон му доделиле кожна офицерска чанта и чевли кои светеле како огледал. Австрискиот конзулат се наоѓал во објектот Магнолија со адреса на главната улица Широк сокак број 37. Градбата била изградена во втората половина на 19 век како собственост на битолскиот рентиер Икономов. Објектот на некогашниот грчки конзулат се наоѓа во близина на црквата Свети Димитрија, на аголот каде што се поврзуваат улиците Кирил и Методиј и Славко Лумбарко. Градбата исто така се користела како објект на собранието на општина Битола. Градбата била изградена во 1903 година покрај тогашната улица на конзулатите. Таа била во собственост на црквата Свети Димитрија, но брзо по нејзиното градење била дадена под наем на грчкиот конзулат. Конзулатот во овој објект бил сместен до 1912 година. Објектот е граден под влијание на архитектонските стилови во Западна Европа при крајот на 19 век, со елементи на барокна и класицистичка декорација. Во близина на некогашниот камен мост во Битола, на улицата Солунска број 226 се наоѓа објектот во кој бил сместен стариот италијански конзулат. Градбата била изградена на крајот на 19 и почетокот на 20 век. Според архитектонските карактеристики, овој објект припаѓа на стилот еклектична градба со неокласични елементи, тимпанони, капители и слично. Северната и источната фасада се исполнети со симетрично распоредени отвори, со тимпанони над прозорците на катот, со богата профилација која е застапена и околу прозорските венци. Концепцијски е решен со визба, приземје и кат. Приземјето со визбата се одделени со меѓукатен венец,
a isto to je napraveno i među prviot i vtoriot kat, kako i krovniot venec koji je bogato profiliran. Italija među poslednite otvorila konzulat vo Bitola, no ta je i jedna od poslednite što go zatvorila. Italijanski od konzulat vo Bitola ja prekinal svojata rabota vo 1945. godina. Objektot vo koji bil smesten stariot ruski konzulat se naodja na ulicata PC Matičevski broj 22, odzadi nacionalna ustanova Centar za kultura Bitola. Gradbata bila podignata vo 1905. godina i so svojite arhitektonsko-estetski karakteristiki predstavuva jedan od najvpečatljivite tipovi na akademizam vo Bitolskata gradska kuća. Kaj objektot jasno se zabeležuvaat vlijanijata na neorenesansata i neoklasicizmot, izrazeni vo razčlenovanjeto na fasadnata masa, rasporedot na otvorite, ukrasite okolu istite, kako i odnosot na modulite po horizontala i vertikala. Bil zatvoren vo 1915. godina. Objektot na stariot francuskiot konzulat vo Bitola se naodja na ulicata Kiril i Metodiji broj 6, desno od objektot na nekogašniot grčki konzulat. Ovoj objekt se koristel od strana na sobranijeto na opština Bitola i danes je proglasen za objekt na kulturno nasledstvo na Makedonija. Gradbata bila izgradena vo 1903. godina i bila vo sopstvenost na crkvata Sveti Dimitrija. Ta i prethodno se koristela kako administrativen objekt, pred tamu da se premesti francuskiot konzulat. Arhitektonskata koncepcija na objektot je kombinacija od stanbena zgrada i objekt od javen karakter. Po svojite stilski karakteristiki, objektot predstavuva primer na čist francuski neoklasičen stil od arhitekturata na 19. vek. Privatnata klinika Bitolj, poznata i kako sanatorium Bitolj, bila smestena vo objektot koji danes go znajeme kako Belata kuća. Klinikata najverojatno bila otvorena vo 1931. godina. Kućata na Mijalče Petrov napravena bila kuća napravena vo 1929. godina. Mijalče bil keresteđija, trgovec so gradežni materijali, i so negoviot brat mu imale dućani na širok sokak materijalot za kućata bil donesen od Kijev, bidejći sakal da bide sovrven kvalitet. Ova kuća se naodjala na mestoto na denešniot dom na kultura, potočno desno od rampata i od nekogašniot ruski konzulat. Vo objektot kade što je studentskiot dom vo Bitola, se naodjala turska vojna bolnica. Bila izgradena vo 1885. godina vo vremeto na valijata Ahmet Ejup Paša. Vo ova bolnica rabotele isključivo stranci i lekari koji go steknale svojeto obrazovanje vo stranstvo. Najgolemio del od vrabotenite bile Grci, Evreji i Italijanci. Interesno je da se spomene deka vo ova bolnica se vršela i vakcinacija protiv sipanici, koji bile osobeno česta pojava vo Bitola. Vo 1908. godina ova bolnica go dobila prviot rentgen aparat. Posle Prvata svetska vojna tuka povtorno bila smestena vojna bolnica, koja ja koristela srpskata vojska se do 1941. godina. Po oslobodovanjeto, vo 1949. godina, ova bolnica prerasnala vo specijalistička bolnica za bolni od tuberkuloza. So formiranjeto na Univerzitetot SV. Kliment Ohridski vo Bitola bilo rešeno kompleksot na golemata vojna bolnica da se prenameni za smestuvanje i ishrana na studenti. Vo 1980. godina objektot stanal studentskiot dom Kočoracin i kako takov se koristi i den denes. Siropitališteto SV. Nikola, Bogdaj se naodjalo vo blizina na Crn most, vo objekt koji bil nekogašna begovska kuća. Pred da stane siropitalište, vo 1935. godina, objektot rabotel kako internat za srednoškolci. Za vreme na Vtorata svetska vojna se koristel kako del od bugarskiot zatvori i zaradi ova dejnost bil srušen po oslobodovanjeto. So siropitališteto upravuval svetiot vladika Nikolaj Velimirović. Preku nastanite što se opišani vo knjigata izbrani zapisi i korespondencija na igumenota na Adžić. Vladikata Nikolaj bil poznat po svojata dobrina i bil omilena ličnost ka i decata i po siromašnite. Toj go kupil ovoj objekt, i zajedno so izvorot na svetata voda, koji se naodjal vo dvorot, go uredil prostorot kako mesto kade će se hranati i čuvaat siromašnite deca od Bitola. Siropitalište to bilo posveteno na SV.
Nikola i svečano se otvorilo na 1. dekembri 1935. godina. Vladikata Nikola je naznačil Nadežda Adžić za upravitelj, koja podocna stanala kaludjerka Ana i igumen na manastir od Vrađevšnica. Nadežda Adžić poteknuvala od poznato belgradsko semejstvo. Ta bila pobožna, mnogo obrazovana devojka koja se zanimavala so humanitarna rabota vo dobrotvornoto društvo Majka na Evronosiji i vo domot za siračinja vo blizina na crkvata Presveta Bogorodica vo Belgrad. Vo toj detski dom, se naveduva vo knjigata, Nadežda ja poseti preosvešteniot episkop Ohridski i Bitolski, Nikolaj Velimirović, koja oceni nezinata sposobnosti i požrtvuvanosti i ja zamoli da odi vo Bitola i da ja prodolži svojata Božja zadovoljna rabota. Sestra Nada pristignala vo Bitola na početokot na dekembri 1935. godina, kade podgotvuvala hrana za siromašnite deca vo siropitališteto. Decata vo siropitališteto imale svoja pesnička, himnata Bog daj, koja im ja pel vladikata Nikolaj. Vo pesnata živopisno se raskažuva kakov bil životot vo detskiot zgrižuvački dom. Vo siropitališteto, osven sestrata Nadežda, rabotele i drugi sestri, među koji i 3 monahinji koji se grižele za decata. Decata ostanuvale vo negovo tekot na denot dodeka ne bile na učilište, a pomalite deca najgolemiot del od denot go pominuvale tuka. Jedno od decata koji porasnale vo siropitališteto Bogdaj bilo i Lazar Koliševski, poznatiot makedonski komunisti nekogašen premijer. Za decata, domot obezbeduval 2 obroka, pojadok i ruček. Do krajot na 1935. godina, za samo 1 mesec, vo domot imalo 20 deca. So početokot na Vtorata svetska vojna, vladikata Nikolaj i sestrata Adžić se vratile vo Srbija i prestanalo da raboti siropitališteto Bogdaj. Nekogašnata Narodna banka na Bitola je objekt koji što se naodja pokraj rekata Dragor na bulevar od 1. maj broj 35. Gradbata posebno se istaknuva blagodarenije na nejziniot karakterističen arhitektonski stil, koji predstavuva kombinacija na neoklasicizam i akademizam. Objektot bil projektiran vo 1930. godina, a izgraden vo 1932. godina. Od 2006. godina objektot raboti kako bugarski konzulat. Pionerski dom Trajče Maglovski bil kulturno, obrazoven centar koji bil formiran vo povojenite godini. Gradot Bitola go formiral pionerski dom so cel da gi obrazuva, vospituva, socijalizira i vozdignuva kreativnite sposobnosti na decata vo nivoto slobodno vreme. Nego go posetuvale mnogo učenici pioneri koji členuvale vo razni obrazovni sekciji, muzički grupi i sportski timovi. Najdobrite členovi se ispraćale na razni nadprevari na republičko i sojuzno nivo, a tije često se vraćale so visoki plasmani. Tuka se učele prvite noti, anglijski zborovi, so obraćajni znaci, sportski igri i se otkrivala magijata na crno-belata fotografija. Prvi od pionerski dom bil smesten pozadi stariot teatar, vo blizina na osnovnoto učilište. Goce Delčev. Sekcijite i zabavnite aktivnosti za učenicite se premestija vo noviot pionerski centar na ulica Rooseveltova, koji sega je objekt vo sopstvenost na evrejskata zajednica vo Skopje. Trajče Maglovski bil partizanski kurir i učesnik vo NOP po poteklo od selo Smilevo. Bil učenik vo Bitolskata gimnazija. Vo jedna negova misija toj bil presretnat od Pero Pačata, Makedonec sorabotnik na bugarskata fašistička vojska vo selo Lavci i zastrelan. Zgrada na srpski od konzulate arhitektonska znamenitost vo grad od Bitola. Se naodja na ulicata Sveti Kiril i Metodiji broj 18, ova zgrada je od 19. vek. Objektot se sostoji od podrum, prizemlje i kat. Neoklasičnite fasadi se podeleni so pilastri, kornizi i simetrično postaveni prozorski otvori. Hotel od Solune jedna od najspecifičnite gradbi vo grad od Bitola. Objektot bil izgraden od trudot, rešitelnosta i solidarnosta na trojica braća. V sušnost, gradbata može da se opiše kako olicetvorenije na pogovorkata. Složni braća, kuća gradat. Hotelot se naodja na ulica Rooseveltova broj 17, na sever od objektite na poštata i Stopanska banka ad Bitola. Braćata Sotir, Risto i Stefan Spanakovi, zajedno so svojite 2 sestri, ušte od mali ostanale siraci. Nivni od tatko Tale Bilme Andžija. Zajedno so svojot Šura Vandjel imale kafeana i Jan. Međuto a Tale mnogo mlad zaginal. Negovata sopruga Anastasija gi prodala kafeanata i Janot,
i so parite što gi dobila uspjela sama da gi odgleda svojite 5 deca. Sotir, Risto i Stefan bile mnogo itri. Dodeka bile se ušte mali, tije se dogovorile deka će sobiraat pari zajedno. Po nekoliko godini, koga stanale mladi momčinja, so parite što gi sobirale kupile plac so štala za kravi. Po nekoje vreme kravite gi prodale i, postapkite na tatka si, iznajmile kafeana. Od parite što gi spečalile so kafanata, pak, kupile nov plac i togaž braćata se odlučile meandžilakot da go pretvorat vo hotelijerstvo. Vo 1920. godina trojcata braća počnale da go gradat hotelot Solun. Duri i samite učestvuvale vo negovata izgradba. Hotelot imal površina od 1127 metri kvadratni, so dvor od 320 metri kvadratni. Po izgradbata, trojcata gazdi povtorno sednale zajedno i napravile stroga podelba na trudot. Najstarijot, Sotir, bil zadolžen za ekonomijata na pridružnite imoti i dejnosti. Risto bil obvrzan za rabotata na hotelot i za trgovijata. Dodeka pak, Stefan, za odnosot so gostite i so mušterijite. Vo hotelijerstvo to braćata gi angažirale i svojite soprugi, koji se zanimavale so čistenje, gotvenje i perenje vo hotelot. Vo 30. godini Solun stanal luksuzen hotel. Rabotel spored evropski standardi i imal bogata von pansionska usluga. Hotelot stanal omileno mesto na balkanskite bogataši. Braćata imale vraboteno i pajtonđija, a vo 1936. godina hotelot dobil i službena Ford limuzina. Vo 1939. godina, vo hotelot prespal i kralot na Albanija, Ahmed Zogu, koji bil isteran od svojata zemlja od strana na italijanskata okupatorska vojska. Po Vtorata svetska vojna objektot bil nacionaliziran. Danes ne je poznato da li objektot je zaštiten ili ne. Nekogašnji hotel Solun momentalno je objekt vo čije prizemlje se smesteni nekoliko dućani, a negovi otkad se izdava kako deloven prostor so kancelariji. Na denešното mesto kade što se naodja hotelot Epinal se naodjala kafanata Central koja što bila srušena vo periodot od 1971. 1972. godina. Vo ova kafana je komponirana i prvata makedonska opera Goce. Hotelot Grand Hotel Amerika lociran vo neposredna blizina na sali mostot beše hotel so pogolema kafana so scena za orkestar i sobi za notjevanje objekt koji je izgraden vo početokot na 20. veki koji porano go koristela egzarhijata kako konstitucionalen klub i teatar. Mesto kade za prv pat vo makedonskata istorija se prikažani predstavite na golemiot Vojdan Černodrinski, semejstvoto na prestapnikot i makedonska krvava svadba, žetva na 28. septembri 1909. godina vo Bitola. Spored sećavanjata na Marija Černodrinska, zabeležani od Vojislav i Ilić, posetata na predstavata bila masovna. Na predstavata prisustvuva i nekolkumina konzuli, imaše i Turci. Salata beše prepolna. Međutoa, na početokot na vtoriot čin, pred krevanjeto na zavesata, poglednav od scenata, od strana, i so čudenje zabeležav deka mnogo mesta vo gledališteto sega se prazni. Vednaš mu javiv na Vojdana. Nekoliko miga molčeše, nepodvižno stojeći, kako zakovan za šticite. Potoa i sami od pogledna diskretno, pošto mi dofrli mene i na drugite artisti. Predstavata ja napuštile predavnicite i neprijatelite, onije što ne gi sakaat našite ideji. Tije i neka si odat. Predstavata stanala impresivna i opasna. Porakite, zborovite, slegle vo salonot, na ulicite, vo domovite na Bitolčani i zato a makedonski od teatar na Černodrinski ne prikažal repriza. Marija i Vojdan Černodrinski, zajedno so Ofridjanec od Pantele i Kurtelov, bile proterani od gradot, a grupata rasturena. Podocna salonot stanuva kino a hotelot go kupuva gospodinot Temelko Trajkov od Capari povratnik od Amerika od kade hotelot i go dobiva svojeto ima Grand Amerika pokažuvanjata tamu se puštale filmovi ušte pred Milton Manaki da započne so kino projekcijite. Vo 1921. godina poznati od Pane Nape od Prilep gozema kako zakupec kinoto i 3 meseci od 1921. godina napet je go razrabotuva to bitolsko kino no nastanite vo negovoto Prilepsko kino tje go primoraat da ja napušti Bitola i da se vrati nazad, vo Prilep i da prekini so rabota.
Амамот кај Каваци или бањата на Ремзи. Името го добива по местото Каваци. Каваци на турски значи тополи, кои биле високо надвиснати над реката Драгори и тука било омиленото кафе на големиот турски реформатор Мустафа Кемал Ататурк. Сега на ова место се наоѓаат дуќаните на Раде Кончар, амбуланта, хемиско чистење и автоперална, од Каршија музејот на албанската азбука. Бањата после Втората светска војна била целосно разрушена со динамит, за да се отвори простори и да се направи сегашниот булевар 1 мај покрај река Драгор. Објектот кај саат кулата во кој што се наоѓа Стопанска банка е изграден во доцниот 19 век како Отоманска банка и како таков беше користен до 1912 година. По Првата светска војна стана Француско-српска банка, а во текот на Втората светска војна Земјоделска банка. По ослободувањето во објектот во одреден период беше печатницата Киро Дандаро, а подоцна доаѓа Стопанска банка. Јени Амам, нов Амам, представува бисер на ориенталната архитектура во Битола. Сместен во некогашниот дрвен пазар, се претпоставува дека овој Амам потекнува од 17 век. Јени Амам својата функција ја обавувал до првата половина на 20 век. На денешната локација каде што е сместена стаклената зграда во Битола, се наоѓала кафана со име Фросина. На денешното место каде што се наоѓа хотел Молика се наоѓал планинарскиот дом Бегова чешма. Овој дом бил изграден во 1938 година. Во 90-тите година бил демолиран и од него зачувани се делови од камените ѕидови кои го красат ресторанот на хотелот Молика К. Кај касапите се наоѓале на десната страна на Драгорот, под Пекмес пазар. До мостот кај Мушонг, дрвеното мовче кај општината, се викале горните касапи, а од мостот надолу долните касапи. Нивниот број постојано се зголемувал и до почетокот на Првата светска војна достигнал до 65.